Вчерашното невреме кое го зафати градот Скопје на еден начин ги обедини јавните градски претпријатија, говорам за улици, патишта, за водовод, за паркови зеленило, комунална хигиена, дури оние ингеренции што ни се првични, тотално ги соединивме во едно и излеговме сите екипи. Дали чистувавме дрва, дали паднати бандери, воопшто не препознававме дали се тоа градски улици или се општински улици, буквално како еден кризен штаб се формираше и излеговме на улици, безброј повици. И на телефонските броеви на улици, патишта, на другите институции имаше поплаки за стопиран сообраќај, за паднати дрва, за паднати предмети однесени, така да моравме да искочиме на терен, да активираме сѐ она што беше во нашите можности и да расчистуваме. Не беше целосно расчистено во текот на ноќта, така да изутринава продолживме со оспособување на паднати дрва, на, не знам, на што сѐ не најдовме на самите улици. Сообраќајот повторно беше проводен за целото време, иако некаде имаше застои, на пример на Партизански имаше застои, имаше кај Холандска амбасада, имаше паднати дрва во Кисела Вода, на многу локации, така да координирано. Јавните градски претпријатија бевме постојано, се надеваме дека нема да имаме повеќе вакви ситуации, а и да имаме, веќе сме мобилизирани и сме на повик да искочиме во пресрет на граѓаните на град Скопје.